Неколку улици во општина Зрновци со вкупна должина од 1 километар од денес се со нов асфалт. Значи ќе биде асфалтирана улицата крак од улицата Аспарух Манев, крак од улица Филе Ристоф и крак од улица Генерал Апостолски во должина од 1000 метри. А со обзир на конфигурацијата на теренот на овие улици, се одлучивме изградба на атмосферска канализација која веќе е поставена, така да во иднина очекуваме дека проблемот што беше од атмосферската вода ќе биде решен. Колку пари чини асфалтирањето? Средствата за асфалтирање на овие улици се обезбедени преку буџетот на општината во вредност од 1.400.000 денари. Во наредна фаза од општината најавуваат асфалтирање на уште неколку улици, од кои дел се во Зрновци, а дел во Видовиште и Мородвис.